The Commission itself, we propose that the Western Balkan states. Европската комисија предлага земјите од Западен Балкан да бидат на листата од 1 јули. Препораката за Западен Балкан ја донесовме базирајќи се на две работи. Прво, епидемиолошката состојба во овие земји е слична или подобра споредено со ЕУ. И второ, имаме специјални и блиски односи. Епидемиолошката ситуација во цела Европа забрзано се подобрува. Затоа ги повикуваме сите земји од Шенген зоната да ги олабават рестрикциите на внатрешните граници.